Темите на ова издание на Цивил 7 се пресконференцијата на Цивил под наслов "Отворено за сите прашања", на која председателот на Цивил Џабир Дерала пред јавноста соопшти како се одвива и како ќе се одвива изборниот мониторинг на Цивил годинава, постигнувањата и предизвиците од досегашната имплементација на проектот Европски перспективи следно ниво, што представува проектот Зелено општество за сите, во што се состои новата фаза од иницијативата Направи разлика, почитувајќи различностите, мониторингот на дезинформации, лажни вести и говор на омраза во изборен контекст, како и на националистичките наративи и хибридните закани со кои се соочува општеството, пресконференција на Цивил отворено за сите прашања, јавен настан за улогата на граѓанските организации во општествено-политичките процеси, инфоштандови во Кичево и Струга, разговори со градоначалници и граѓанскиот сектор, како и Преспа форумот се тема на ова издание на Цивил 7. Цивил одржа јавен настан на тема каква е улогата на граѓанските организации во општествено-политичките процеси. Говорниците, представници на граѓански организации на панел дискусијата зборуваа за јавната перцепција на граѓанските организации, каков е нивниот удел во политичките и општествените процеси, дали граѓаните ги доживуваат како фолиранти или прогресивци, колку се транспарентни во нивната работа и низа други прашања што се однесуваат на улогата и придонесот на граѓанските организации во политичкиот и општествен контекст. Ова што ќе го видите сега всушност го отсликува во голема мерка го отсликува тоа што го следиме на социјалните мрежи со години наназад, така што на некој начин, како да е договорена публиката, се собра и навистина имаше и многу позитивни, и благодарам за тоа, позитивни ставови, позитивни оценки за работата и улогата на граѓанското општество, меѓутоа и, како што знаеме, низа негативни коментари. Во негативните коментари можете да забележите и еден дел од луѓето кои впрочем ги споделуваат предрасудите, стереотипите за тоа како и што представува невладина организација, меѓутоа мора да се каже дека еден дел од нив споделуваат и критики кои како што би се рекло држат вода. Па да видиме за што се работи. Прашањето беше што мислите за невладините организации, дали тие се фолиранти или прогресивци. Имаше се насе околу 40, можеби 50 коментари. Тие коментари во најголем дел се пренесени во оваа PowerPoint презентација. Таа ќе биде објавена и после настанот во форма на видео. И може да се каже дека еден дел од нив ќе само накратко телеграфски ќе ги дадам, колку да им дадам малку и на нашите гости, па и себе причина за понатаму да одговориме на еден дел од овие коментари кои, повторно ќе кажам, се дел од по-раширено, по-распространето мислење во јавноста. Зависи од организација до организација, малку пореални и заострени критериуми при проценките при доделување грантови, лесно ќе ги покаже фолирантите, вели еден од коментирачите, 50-50, пола фолиранти и за личен интерес, пола прогресивци, вели друг коментирач, корисник на социјалните мрежи, мали пералници на пари, некои многу големи, тешки фолиранти, има и вакви и такви, велат тројца други корисници на социјалните мрежи на нашиот Facebook page. Зависи која е нивната мисија, ако навистина се произлезени од реална потреба на граѓаните и постигнуваат подобрување во животот на граѓаните, тогаш го оправдуваат своето постоење. Не ми се допаѓа кога граѓанското општество се карактеризира за сектор, бидејќи ако е сектор се работи за некаков парцијален диск или се работи за некоја мала теснена група околу која ние си бркаме работа. Не, јас сум на ставот дека сите ние сме дел од едно граѓанско општество. Ако сакаме да го дефинираме и да му дадеме една доза на ангажман, тогаш треба да
сватиме дека модерната држава во која функционира правото, владењето на правото, разните слободи, разните индивидуализми, ако сакате, разните интереси, дури ако сакате во крајна мера, дури и продлабочувањето на општествата е синоним на целокупното граѓанско општество. Еве, например, да заоштрам малку. Дури и денешниот премиер, кој што води политичка партија и кој што води влада, е дел од граѓанското општество. Например, кога обичен граѓанин, секој човек кој што е и функционер од локалната самоуправа, кој што е председател на влада, кој што е председател на опозиција, кој што е председател на невладина организација, е дел од граѓанското општество, бидејќи тој се шета на улица, што значи се наоѓа на јавниот простор, и јавниот простор не е работа само на измеѓу приватниот сектор и општините, односно државата, туку јавниот сектор односно јавниот простор е работа и на слободните граѓани. Мојот бекграунд е предприемачки и јас доаѓам пред се од приватниот сектор и ова прашање во приватниот сектор не може да се постави. Зошто не може да се постави? Затоа што приватниот сектор не може да се просперира со фолиранство. Таму веднаш се препознава кој знае да ја заврши својата работа и кој е фолирант. И во приватниот сектор има прогресивци, тоа се тие кои што не носат напред во развојот, и тука исто така има многу можности, но има и многу препреки, и меѓутоа нема можности за манипулација. Зошто? Затоа што ако продуктот не е добар, тогаш нема да помине на пазарот. И ако не помине на пазарот, каде што нели тука купувачот е оној кој што е сурово искрен, тогаш компанијата дефинитивно ќе пропадне. Точно е дека, например, релативно големи фондови стигнуваат во нашата држава и главно се од странски извори, што е во споредба со други земји, например Словенија никогаш немала странски донации од распадот на Југославија, вајда биле многу подобри од нас, па немало потреба и никогаш нема таков развој на граѓанското општество. Кај нас, за жал или за среќа, многу средства стигнувале од странски извори. Ден денес е тоа така, бидејќи се уште не преговараме за членство со Европската унија, и тоа го зајакнува тој стереотип за странски шпиони. Да објективизирам колку е тоа, буџетите на сите невладини заедно се отприлика меѓу 90 и 130 милиони евра годишно во Македонија, неколку години наназад. Додуша, сето тоа е сконцентрирано во некои 300 организации, 300, 400, 500, кои имаат над 2500 евра годишни приходи и така ги пријавуваат. Ама голем број многу поголем број на граѓанските организации, околу 6500 или со се тие неизбришаните од претходниот закон, вкупно 15.000, немаат тие средства, односно не располагаат со некои големи пари, односно функционираат на принцип на донации на членарини и слично и не располагаат со големи пари. Може би оваа дисторзија на системот ќе се дојде во ред, ама за сега е така и најголем дел од овие пари се од странски извори. Ако не се смета дека тоа се двојно сметање, бидејќи кога ќе стигнат до МЦМС ние ги канализираме до други организации, се сметат и кај нас и кај таа организација, така да реалниот е веројатно меѓу 50 и 70 милиони евра, што на некој ќе му се види како многу пари, затоа овие стереотипи се одржуваат. Од друга страна, за споредба, целиот придонес на Европска унија кон Македонија, со ИПА фондовите, е околу 70-80 милиони евра. Значи, фактички невладините придонесуваат, односно граѓанските организации, во сличен обим, ама Европска унија се гледа како голем донатор и како многу поддржувач на развојот на Македонија, а ние не сме тие. Со истиот тој обем на пари, веројатно слично или повеќе корисни работи што сме ги направиле за државата. Екипата на Цивил одржа инфоштандови во Кичево и во Струга. Во Струга разговаравме со представници на граѓанското општество, со градоначалникот на општина Струга господинот Рамиз Мерко, ја посетивме депонијата и разговаравме за мултикултурата и различностите во оваа општина. Македонското здружение на млади правници поднесе тужба против Министерството за животна средина и просторно планирање, општината Струга и јавното комунално предпријатие во Струга, поради тоа што утврдивме дека во Струга има сериозен проблем со дивата депонија, која несомнено влијае како на животот и здравјето на луѓето.
меѓутоа и целокупно на целиот екосистем во околината. Се одлучивме на овој чекор затоа што ова е дел од пошироката програма која спроведува Македонското здружение на млади правници, односно на стратешко застапување преку кое се трудиме преку конкретна постапка да се постигне поширока промена, односно да се унапреди управувањето со отпадот во државата. Чисто за илустрација, во моментов се е во тек процесот за изготвување на националната стратегија за управување со отпад и во таа стратегија е утврдено дека во руралните средини во моментот во државата постојат околу 1000 диви депони. И токму затоа се одлучивме на овој чекор. Многу отворено ви кажуваме дека и ние сме против нелегални депони, а во Македонија, во цела Македонија, сите депони, и градски, и селски, се да речам без дозвола, нема никакво одобрение, сите се диви. Ние во јануари 2018 бевме повикани од премиерот и од министерот за заштита на човекова околина, значи сите 80 градоначалници, во клубот на пратеници и дискутираме околу третирањето на сметот. Значи, тогаш централната власт, ке го наречам, ни побара да ги овластиме за тие да се тие што ке го третираат сметот. Ние како локални самоуправи да го собираме сметот, комуналниот, да го транспортираме, а останатиот таа работа да го преземе државата. И такви овластувања со донесување на одлука на совети, сите општини, значи, ги дадовме. Значи, останува третирањето кој сака нека речи на сметот на централната власт. Долгорочно. Краткорочно е ние да го одржиме, да го системираме добро, да нема, значи, загадувања. Тоа го правиме најсовесно и најодговорно. А останатиот дел, каде ќе бидат регионалните депони, останува на Министерството и на владата. Изминатата недела на 1 и 2 јули во Охрид и Отешево се одржа меѓународната конференција Западен Балкан, делот што недостига за Европа да биде целосна, на која учествуваа околу 300 учесници, високи домашни представници, високи представници на Европа и САД, меѓу кои премиери, председатели, министри, генерални секретари на меѓународни организации, европратеници, представници на граѓанскиот сектор. За настанот беа акредитирани над 100 домашни и странски новинари. На конференцијата низ различни предвидени содржини и панели се обработија Западниот Балкан, гледан низ призмата на помирувањето и градењето доверба меѓу нашите народи, трансатлантските релации, економската соработа, конекциите со цивилното општество и медиумите и родовиот сензибилитет за овие важни процеси. Конференцијата ја отвори премиерот Зоран Заев, а говорници на отворањето беа поранешниот грчки премиер Алексис Ципрас, медијаторот во спорот со Грција Метју Нимиц, председателот на Собранието Талјат Џафери, лидерот на Дујали Ахмети, помошник државниот секретар на САД за Европа и Евроазија Филип Рикер, вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров, министерот за надворешни работи Бујар Османи, поранешната висока представничка за надворешна политика и одбрана на ЕУ Федерика Могерини, министерката за одбрана Радмила Шекеринска, поранешниот генерален секретар на НАТО Џорџ Робертсон, поранешниот специјален представник на ЕУ Ален Лероа и еврокомесарот Јоханес Хан. На двете меѓународни конференции на Преспа форумот за диалог учествуваа председатели на држави. На Словенија и Црна Гора Мило Ѓукановиќ и Борут Пахор, премиери од регионот на Албанија Еди Рама, на Босна и Херцеговина Зоран Тегелтија, на Србија Ана Брнабиќ и на Косово Албин Курти, како и 8 министри за надворешни работи од Албанија, Австрија, Црна Гора, Хрватска, Косово, Романија, Полска, Грција, Чешка и Италија. На отворањето на конференцијата премиерот Зоран Заев меѓу другото порача: од денешна перспектива, јас со полно право можам да кажам дека во решавањето на 3-децениското прашање со Грција употребивме методологија која дотогаш не беше позната. Оние кои беа проблем одеднаш и без булдожер дипломатија од трети страни почнаа да решаваат проблем.
Поранешниот премиер на Грција Алексис Ципрас во својот дел на панелот рече дека со договорот од Преспа беше направен голем чекор кој испрати силна порака на сите на Балканот. Една од причините која постигнавме договор е тоа што се соединија прогресивни сили кои решија дека ќе одат на решение со почит на другите и на меѓународно право, додаде Ципрас. Големиот успех на регионот е фактот што Преспанскиот договор е домашен, односно регионален производ, и тоа зборува на вистина многу за прогресот кој го направија земјите од регионот и регионот во целина, изјави министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Председателот на Северна Македонија Стево Пендаровски забележа дека Западниот Балкан последните години заостанува во економска смисла зад ЕУ повеќе од претходната деценија, а Вашингтон само го следи падот на сите демократски индикатори. Светот се измени драматично, а Западниот Балкан е ист, освен војните, додаде Пендаровски. Борут Пахор, председателот на Словенија, актуелниот председавач на ЕУ, порача дека проширувањето на Унијата кон Западен Балкан е предуслов за стабилна просперитетна иднина на Европа. Председателот на Црна Гора, Мило Ѓукановиќ, од своја страна пред говорниците посочи дека најјасната политика на ЕУ кон Западниот Балкан води кон пад на евроентузијазмот, што пак остава простор за пенетрација на трети страни и појава на лоши политики во регионот. Поранешниот еврокомесар Јоханес Хан изјави дека непочнувањето на пристапни преговори со Македонија и Албанија е јасен неуспех на Европската Унија. Албанскиот премиер Рама, чија земја е директно засегната од јунската одлука на ЕУ, истакна дека земјите од регионот ќе продолжат да спроведуваат реформи, да исполнуваат критериуми, да прават се што се бара од нив, но, како што рече, почетокот на преговорите и членството во Европската Унија не зависат од нас. Српската премиерка Ана Брнабич изјави дека тоа што и се случи на Северна Македонија е опасен преседан. Република Косово го дели разочарувањето од одбивањето отворање преговори од страна на ЕУ за Северна Македонија и Албанија по втор пат, со што се испраќа неохрабрувачка порака до нашиот регион. Да, ЕУ е спора, да, на ЕУ и недостасува единство, но сепак ЕУ е нашата најдобра надеж и единствена алтернатива што ја имаме, порача премиерот на Република Косово Албин Курти. Председавачот на Советот на министри на Босна и Херцеговина, Зоран Тегелтија, посочи дека е неопходно колку што е можно поскоро Брисел да го обезбеди ветениот пристап до дополнителните фондови на ЕУ, наменети меѓу другото и за поддршка на програмите за справување со корона кризата. На конференцијата немаше представник од бугарските власти. Ова е се за денешното издание на Цивил 7.